Првото судско ручиште за загадувањето на брегалница со билатичноска и штипки се одржи наредниот месец. Помина речиси една година од еколошкиот инцидент кога од фабриката Technical Textiles во Штипската технолошко-индустријска развојна зона се излеала химикалија. Од обвинителството во Штип потврдуваат дека доказите се собрани. Беа обезбедени мостри од загадената вода во река Брегалница, кои потоа со наредба од наша страна беа доставени на анализа и вештачење со цел да се утврди дали има загадување на реката Брегалница, дали има помор на рибите. По обезбедување на сите докази од страна на јавното обвинителство и добиените известувања од секторот за внатрешни работи Штип, од наша страна беше поднесен обвинителен преслог. Случајот бил пријавен во Штипската полиција минатата година на 23 јуни околу 17 часот. Полицијските службеници го пронашли изворот на загадување, а инспектор за животна средина уште истата вечер направил убит на терен. Химикалијата технолошко-индустријската развојна зона во Штип преку атмосферската канализација се слеала директно во каналот кој води до Брегалница. Обврска е на фирмата при вакви хаварии, случаеви и поголеми стекувања, да пријави со оглед дека немаше пријавено, од наша страна му беше даден платен налог и беа казнети со 3000 евра казно, нели, по закон за води. Полициските службеници зеле примероци од водата за вештачење, до надлежното обвинителство поднеле кривична пријава за загадување на животната средина и природата. Настанало загадување на водотекот во поголем обем, а со тоа се предизвикало и опасност по животот и здравјето на луѓето, како и уништување на животинскиот и растителен свет по поголеми размери. Технолошко-индустријската развојна зона во Штип нема пречистителна станица, а фирмата Technical Textiles поседува елаборат за животна средина од Обштина Штип од 2015 година, според кој не треба да испушта непречистени отпадни индустријски води и материи. За да не дојде до слични хаварии во иднина, на фабриката е било укажено да изгради подземен резервоар и да преземе соодветни заштитни мерки. И покрај тоа што побаравме изјава од менеджментот на компанијата Technical Textiles, што има преземено една година по инцидентот со обелувањето на Брегалница во однос на третманот на отпадните води, информација не добивме. Во Македонија има 15 индустријски зони, од кои 8 се функционални. Од Дирекцијата на технолошко-индустријски развојни зони вела дека пречистителни станици има само во 4 зони – во Струга, Кичево, Прилеп и Струмица. Најавуваа дека според годинишниот план за инвестиции, околу 1 милион евра треба да се вложат во изградба на системи за третман отпадни води во уште 2 зони во Скопје и во зоната во Охрид. Внимаваме и ќе внимаваме, особено, повторно кажам, на тој сегмент, бидејќи да не е целта да ниту домашни, ниту странски компании да остваруваат, нели, секако свој бизнес на сметка на здравјето на граѓаните. Деспотовски вели дека технолошките индустријски развојни зони треба да се фокусираат на инвеститори со повисок квалитет, од дејности кои се помалку ризични за животната средина.